На плоштад од Вовиница проектот на Усет за општински стратегии за климатски промени спроведуван од Милијау Контакт Македонија продолжи со кампањата за подигнување на јавната свест за климатските промени. Иако сите се добредојдени, кампањата која се реализира за време на 5 викенди под мотото «Климата се менува од нас зависи», таргетира млади луѓе на возраст од 10 и 17 години во 10 општини каде што се спроведува проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени. Студеничани, Пехчево, Делчево, Виница, Богданци, Кривогаштани, Прилеп, Боговиње, Маврово, Ростуша и Тиарце. Кампањата ќе трае до 14 ноември. Водители на настаните беа Жарко Димитријовски од емисијата 1 на 1 и Бранко Огњановски, поранешен член на К15. Коминирајќи елементи на едукација и забава, водителите ја потекнуваат младата публика да преземе активна улога во лекциите и игрите поврзани со темата на климатските промени. Како и ги покануваат во зелениот камион, нашата сосема уникатна еколошка работилница на Тркала. Пораката е климатските промени и уништувањето на животната средина во голема мера се резултатот на човековото однесување и затоа преку нашите индивидуални напори сите ние можеме да ги намалиме глобалните закони од климатските промени и со тоа да им помогнеме на локалните заедници. Во петокот и саботата оваа кампања беше реализирана во општините Пехчево и Делчево. Следниот викенд, 31 октомври, кампањата ќе продолжи во општина Богданци.